Добре дойдете во днешното издание на Шанг. Денеска е петок 13. Малко повеќе за тоа ќе видиме по најавата и рекламниот блок. Во денешното издание на Шанг ќе гледат. Зошто луѓето се плашат од петок 13? Некои луѓе денешниот ден го поминуваат внатре во своите 4 ѕида, обземени од стравот. Некои дури и не го напуштаат креветот. Други... Е, саа сам тип-топ. Коко Перла. Визуелен допир со модата. Уживање и предизвик за секоја модерна и современа жена. Ексклузивна женска гардероба. Коко Перла. Трговски центар Глобал. Први кат. Како што кажав, денес е петок 13. Малку повеќе за овој ден ќе видиме од приловот. Зошто луѓето се плашат од петок 13? Некои луѓе денешниот ден го поминуваат внатре во своите 4 ѕида, обземени од стравот. Некои дури и не го напуштаат креветот. Други ги откажуваат авионските летови или купувањето куќа, само заради тоа што денес е петок 13. Стравот од овој ден е паничен и рационален страв од петок 13. Симптомите на страв од петок 13 може да варираат од блага анксиозност до сериозни панични напади. Поради тоа, оние кои се плашат целосно го променуваат вообичаениот дневен распоред, па дури и не одат на работа тој ден. Се прашувате ли како петок 13 станал толку страшен датум? Постојат неколку различни теории. Според норвешкиот мит, се верува дека стравот од бројот 13 настанал во Норвешка од еден народен мит. Сушност, се започнало кога 12 богови во Валхил имале вечера и забава на небото, кога се појавил 13-ти непоканет гостин, злобниот Локи, кој го убива прекрасниот Балдер, богот на веселбата и задоволството. Од тој момент бројот 13 се смета за злокобен. Несрекниот број 13 влече корени и од Библијата. Јуда, апостолот кој го предаде Исус, бил 13-тиот гостин на последната вечер. Исто така, во античкиот Рим, постоело верување дека вештерките се собирале во групи по 12, додека 13-тото место било резервирано за самиот ѓавол. Нумеролозите пак го сметаат бројот 12 за комплетен број, бидејќи годината има 12 месеци, има 12 хороскопски знаци, 12 Херкулови работници, 12 израелски племиња, 12 Исусови апостоли. Па, по комплетниот број 12, се јавува бројот 13, кој е како вишок и поради тоа предизвикува немири.
Стравот од бројот не треба да се занемарува во светот. Дури 80% од облакодерите во светот немаат спрат 13. Голем број на авиони немаат 13 излез на пистата, а болниците и хотелите не означуваат соба со бројот 13. Во врска со денот петок, христијаните веруваат дека Христос се растнат во петок. Некои сметаат дека Адам и Ева го вкусиле забранетото овошје токму во петок и дека Каин во петок го убил брат му Авел. Сепак, историчарите веруваат дека лошиот глас на петок 13 доаѓа од 1307 година, кога се случила една од најголемите трагедии во историјата на човештвото. Тоа бил денот кога францускиот крал Филип Лебел наредил уништување на стотина витези од редот на темпларите, оптужувајќи ги за ерес. Стручњаците сепак веруваат дека ниту една од овие теории, приказни митови и настани, не е возможно да довела до светско верување дека денот 15 сепак носи несреќа. Вчера во кафе бар Селект имаше хуманитарен настан кој што беше посветен на Стефанија Петрова. Еве да погледаме што се случуваше таму. Се намеме во клуб Селект, каде што ќе се одржи уште еден хуманитарен настан, овој пат посветен на Стефанија Петрова. А за овој хуманитарен настан овдека до мене е Марија Витанова. Таа е дел од организаторите на овој хуманитарен настан кој што е организиран од Лео Струмицата. Да, хајде малку клуба Струмица. Хајде малку повеќе за Лео клуб и за сето ова што ќе се случува вечерно, каква програма ќе биде понудена на сите овие кои што ќе донираат 100 денари символични и ќе присуствуваат на овој хуманитарен настан. Да. Така, Лео клубот е формиран пред 2 месеци. Ова е прв хуманитарен настан, но од наша страна имавме повеќе хуманитарни, да кажам, акции кои ги правевме, помагавме на семејства. Но ова е нешто што не исполнува сите наши членовите во Лео клубот. Се работи со Стефанија, девојче од 4 години, која треба да биде итно оперирано во Софија, во детската клиника. Има проблеми со срцето, така? Да. Тоа е трета операција. Првата операција правена на нејзини 3 месеци. Втората операција, која била година и 6 месеци, сега е третата операција. Што значи, треба да ги подтикнеме луѓето хуманитарно да дојдат и да помогнат колку што може повеќе, максимално да дадаме се од себе за едно мало срце да продолжи да живее. Може ли кажеш за програмата што ќе се случува вечерва, ќе има неколку бенда или неколку луѓе кои што ќе присуствуваат на овој хуманитарен настан, тоа се Александра Јанева, Трајче Георгиев, Виктор Крстев и Јаворка Витанова. Има и некои луѓе кои што доаѓаат од домот за деца и млади Благој Мучето. Што ќе прават и некој рецитал кој што слуша? Да, тие се во оделот на рециталот, кој кратка содржина за хуманост ќе ја пренесат на сите нас, кој верувам дека ќе допре до срцето на секој еден присутен на оваа забава. Јас нема да должам многу, за сите оние кои што сака да ја помогнат на Стефанија Петрова, додека трае нашиот разговор има веќе можност да го видат телефонскиот број за донирање како и жиро сметката, па се надевам дека сето ова ќе допре до вас и вие ќе донирате колку што можете да помогнете на Стефанија Петрова да го продолжи својот живот.
Soon, God in my heart, it's like a dream. Oh.
гласуваме. Това беше все, що подготвихме в ова петочно издание на Шанк, а вие имайте убав викенд. Со нови съдържи ние продължуваме повторно в понеделник на истото место и в истото време. А до тогаш, догледани!